Празникот Свети Атанасе и денес се прослави со црковно-народен собир во Тетовски Требош. Во патроната црква света литургија отслужи отец Дарко Наумовски и отец Мирко Станковски, пошто беа прережани кумските колачи, а паричките ги одредија кумовите за следната година. Ти сущи во гробе живот дарова, Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, на тие што беа во гробовите живот им даде. Деновите кога се празнува Свети Атанаси зимен и Свети Атанаси летен се повод на едно место да се сретнат роднините и некогашните соседи. Традицијата за собирање на иселените жители на ова село по повод празниците и понатаму опстојува. Овој ден, Свети Атанасија пролетен, се слави не одамна, 10 години уназад се слави, а главно е овде Свети Атанасија зимскиот го славиме. Меѓутоа, ете, решивме и овој ден да го славиме. Свети Атанасија пролетен, без разлика на тоа што ние веќе не сме физички овде присутни, со свои, со куќи, да кажем. Нашите дедовци, татковци се иселени од овде, меѓутоа ние многу често сме овде, со работа, со дружење, во црквава, во црковно место. И така традицијата е долга, продолжува и ја збогатуваме. Верници имаме се повеќе од година во година, интересот е голем, доаѓаа наши требошани, наши другари, пријатели, се пријавуваа за кумови доброволно. Традиција е со париче, порано беше еден кум. После решивме да, како што се зголемуваше бројноста, да речем, на верниците овде кои доаѓаа, три паричиња, и ден денес е со три паричиња. Годинава сме пет кума, се јавуваа повише и доброволно. Има добри луѓе, верници добри, има желба, ние на секого му излагаме во сусрет. Имаме список направено и за 3-4 години уназад. Тој што нема живци едноставно, а сака кум да биде. И така традицијата продолжува и ќе продолжи, како што гледате, овде имаме музика. Ние како кумови сме спремиле братско-сестринска трпеза и припремаме богата трпеза со ручек, со јадење, со пиење, весело, дружење. Така да, ете, Господ ни подари еден убав ден, да речем, прекрасен ден за дружење, за уживање овде. За присутните верници годинешните кумови приредија братско-сестринска трпеза на љубовта. Прославата на празникот со песни и ора продолжи до доцните попладневни часови.